Чајот за прв пат е откриен и испиен во Кина. Како родна земја на чајот, тој не е само популарен пијалок кој се приготвува со зовриена вода, туку е дел од кинеската традиционална култура, придавајќи големо значење на духовното уживање. 我来自中国云南，普洱茶的故乡，我对茶有一种独特的感情和爱好，所以我愿意携手同白马奇顿的朋友们，推动茶叶的国际贸易，深化茶文化的交融互鉴，让更多的朋友们知茶爱茶，共品茶香茶韵，共享美好生活。 Сите љубители на чај во различни делови на светот стануваат пријатели кога чајот ќе се спушти низ нивните грла. За многумина, чајот е повеќе од само пијалок. Тоа е во суштина почитување на несовршеното и скромен обид да се постигне нешто што е можно. Во Недела на Телма ќе ви го претставиме кинескиот чај, неговата историја и различните традиции поврзани со неговата подготовка.